Кај се погреши, мене лично, ако ме прашаш, се погреши да се напушти другарството. Прв, они имаа колективен орган на управување, президиум, што не знам колку е правилно, реално не знам колку е правилно, сега е 10, 11 души дека треба да одлучува. Треба еден да сноси одговорност. Меѓутоа, тоа е еден другарски концепт со кој што се почна партијата со многу ентузијазам, се напушти поради карактерот на Димитар Апасиев, значи тоа е карактер на човек кој што не трпи да некој друг се истакне, да некој друг е во право, да ти кажам дека си во грешка, значи тоа е еден многу, многу зол карактер и на лична основа си јам разочарано, затоа што направи некоја многу зла работа, која што не би ја повторал. Така. Сега према друг човек, не према мене. И кога се обидов да му посочам дека тоа е тотално не во ред, значи тука ни прекина комуникацијата. Веќе човекот е таков луд карактер и сега тука би прекинал, значи да не ја трошиме, нели, емисијата конкретно на личност или на партија, меѓутоа стварно ми беше многу разочарувачки, пошто силно верував во таа партија, се надевав на таа партија да биде стварно онака нешто различно и они сакаат да се претставуваат дека не се мејнстрим партија, се класична мејнстрим партија по сите параметри.